Добре дојдовте на Томас Перформанс подкаст. На овој подкаст разговараме за разни теми од областа на спортот во Македонија. Јас сепак ќе направам едно интро и уште еднаш да те се заблагодарам и да ти кажам дека ми е мило што си тука. Не, исто. Иван Трпчевски, те имаме денес на подкаст. Ти си одамна првак на Македонија во пливање, дипломиран машински инженер, релативно кратка кариера во IT. Поинтересно за мене, се надевам и за сите што слушате, дека си коосновач на ATG Македонија. Тоа е еден многу убав бленд на фитнес идеологија, да речеме. Но сепак мене најинтересно за денес ми е што ти си и триатлонец, и тоа фул, што се вика, и си актуелниот државен првак на Македонија во триатлон, олимписки триатлон. Затоа сме денес тука, сигурен сум дека уште многу пати ќе се видиме и ќе навлагаме во многу други теми, многу пошироко, ама еве денес тоа. Пред да започнеме, мора нешто за мене да ти кажам, дека јас сум бев и се уште сум лично многу инвестиран во атлетика и во велосипедизам, што очигледно два од трите спорта. И дури бев кратко време се пробав на Ironman, што се вика, ама цел живот сум атлетичар и велосипедист и баш заради тоа ми е темпа мило што си денес тука, дека тие два спорта ми се некако многу блиску до срцето и ти како триатлонец стварно ми е многу мило што си тука. И да го отвориме муабетот, мене секогаш ми е многу мило и убаво, интересно да ја слушнам на кратко животната приказна на спортистот од најраните спортски сеќавања до моментот кога ти знаеше дека си триатлонец, кога одлучи. Па може така да почнеме. Фала прво на покана. Многу ми е драго што сум дел од цела приказна и се надевам дека ќе голем замав ќе има и голем импакт ќе има ово што го правиш. Фала. Исправка само, моментално во Македонија се уште немаме олимписки, тоест некое време веќе нема олимписки триатлони, генерално се на спринт дистанци државните првенства, така да моментално двете државни првенства минатаа година ни беа во спринт дистанца и севкупно јас сум како шампион. Што на првата трка бев втор, на втората трка бев прв и севкупно доаѓам како шампион на Македонија. И тоа во сениорска конкуренција, нели, пошто се поделени сениори, јуниори и така натаму. Сега, како дојде Иван до триатлон, да. Скоро цел живот сум бил во спорт. Најпрво почнав со пливање, тоа прилично почна како за здравје. Сигурно си бил прилично млад. Па некои 10 години имав така, околу 10 години почнав некаде да пливам, и тоа заедно со брат ми. Беше 7 години тогаш кога почнавме и идевме заедно. Прво беше за здравје, а после тоа тренери укапираа дека окей, можеби се добри деца и така спонтано некако до првиот натпревар со освојување на медала, понатаму се повеќе зема тоа замав и веќе влеговме таму и во репрезентација, почна да се тренира сериозно со по, не знам, 10 до 12 тренинзи неделно, со идење на припреми, со така натаму и некај на 16 години за прв пат станав, мислам, дека државен првак. Тоа ми се чини беше на трка 1500 крал. Да, ќе те прашав кои дисциплини ти беше. Али бев и делфинаж. Имав, ми се чини, имам на 200 делфини исто така,
неколкократно државен првак. 50 и 100 Делфин бев секогаш у топ 3, ама мислам дека во тие две треба да проверам сега, тоа беше Много давно. 2008. Треба да ги проверам баш медаljите и дипломите, ама за ова сум сигурен дека 1500-200 Делфин неколкократно сум бил државен првак на зимско и летно. Каде ми се менуваат зимско обично на 25 метарски, а летно е на 50 метарски базен. Да. А на Олимпијада е или на 50 метарски базен се одбива. И цело тоа се траеше дока некои 18 и пол години мои. И тоаш беше така некоја животна одлука се случуваше во тој период, дали јас ќе продолжам со спорт или ќе се насочам нешто со подобар факултет во случај. Позната дилема. Да, и нели ке нас малку е потешка таа одлука затоа што сите околу, а и го чувствуваме тоа на кожа. Спортот не секогаш носи можност да живееш од тоа, а и поддршка од родители прво е се потешка колку стануваш попрофесионален во спортот и некако тука донесов одлука, окей, пошто бев и во Корчагин учев средно. И одлучив, окей, ајде ќе се насочам спрема тој, отидов на машински факултет. И сега тука имав пауза во спортот, така останав да тренирам рекреативно на некој начин, дали кидам на испливам, дали ќе одам во теретана да извежбам. Али некои така 2 години бев шетав, 2,5 години шетав натаму. Тоаш и цел тој период што ми бил као жртва, додека сум пливал, не сум искачал, не сум сега тие 2 години имаше повеќе журки, повеќе искачања, студентски живот. И вишок време. Да. Третата година од факултет се решив да одам за Америка како спасител. Работам таму спасител. Оние што се summer. Да, како work and travel. Јас. Work and travel. И успеав некако уште од старт да се договорам да работам и како инструктор по пливање. Очигледно, заради позадината. Заради позадината во пливањето. И имав јас искуство овие 2,5 години, пошто имав работено и тука како спасител на аквапарк, на она базенчено во, како беше, во Пинтија, имам исто работено олимписки. И така некако се спои и отидов за Америка. И тоа лето некако ми ги промени видиците и малце смена на култура, на живот. И таму имаше, тогаш имав прв пат контакт со триатлон. Јас знаев дека постои триатлонот како спорт, тогаш имав прв пат близок контакт. Имаше надпревар во август некаде таа година, има направено како локален триатлон. Се пливаше во базен 400 метри, се возеше околу малото 20 и се трчаше 5. Значи близко до спринт, значи пливањето доколку би стаили уште 350 метри, баш спринт дистанца, ама пошто базенов толку дозволуваше како во змија се плива на базенов, можеше до 400 метри. Ова е додека си ти таму... Додека сум јас таму спасител на евентов. Не учесник. Не учесник, да. Тоа ми е прв контакт со триатлон. А тоа лето се посветив, додека бев таму, имав нели можност дали на пауза, дали после работа, пред работа, пливам доста. Тој период така малку полека се вратив во формата и кога се вратив назад во Македонија, се вратив и на обврски со факултет, ама се некако ми фалеше нешто незаголицка. Додека бев таму, зборев со организаторов на тркава и го прашувам дали може да се учествува, дали може некој како мене да учествува. Да, нема проблем. И веќе,
кога дое следна година се решив пак да одам за Америка, ама веќе со умисла за овој локален триатлон, јас веќе да се спремам. И таму некаде јануари, февруари. Извини, идеш пак како спасител Одам и исто, тренер да, таму, да. само што ти си ставаш уште една цел. Јас си ставам уште една цел да учествувам на триатлон. И кога ставам некоја цел, скоро секогаш во животот, кога ставам некоја цел, работам кон неа. И Мора да се некаде таму реализира. јануари, февруари од таа година, идам во мај, таму, значи, почнувам веќе да тренирам. Тоа е не структурирани баш тренинзи, него денес одам да пливам, утре одам да возам, заутре трчам и така некоја моја комбинација. Кога стигна во Америка, продолжувам тоа и беше интересно и уште двајца спасители со кои што работевме и они се вклучија во триатлонов и они учествува. Се спремам, доаѓа триатлонов, победувам во мојот age group. Поделени беа во age groups, значи тоа се као годишта од 20 до 25, Да. 25 до 30 и така Ти по си 5 победил во age Јас групата. победувам во мојот age group. И тоа ме квалификува за државно првенство на Америка. Како македонец. Како македонец, да. Како? Секој што победува на тркање, оваа ја не знаев, била под капата на Федерација USA. на USA триатлон и спаѓа тркава и ако влезеш у твојот age group во топ 10, се квалификуваш. Што значи за наредна година се квалификувам, не за оваа, за наредна година. И сега веќе апетити за растење. И беше исто така интересно дека може некој што не е баш national ми дозволија, немаше проблем, ми стигне и покана дека Не, може сега да се- веќе многу ме заинтересира тоа. Добро, ако победиш на државното америчко, нема да бидеш државен првак, странец. Да, сега веројатно заради визата што ја имам, пошто јас третата година веќе отидов на работна виза таму. Добро. Не веќе како work and travel, пошто ми заврши више факултетов, тоест имав останат уште 1-2 испити дипломската, али јас веќе отидов на работна виза и можеби да освоев, можеби ќе можеше некако да Третиот се... пат веќе. Третиот И пат. отиде и трет пат. 5 пати ја модем. Ајде. Да. Продолжи. Третиот пат веќе кога се вратив, кога го фактички победив триатлонот, окей, викам дај се ова нешто треба да се структурира подобро тренинг, како што сум знаел дека упливањето сме имале Јас. структурирани тренинзи со интервали, со темпо, со долг, со лесен тренинг, така веројатно е уште покомплицирано со триатлон, со 3 спорта. И тогаш за прв пат стапив во контакт со од Америка тренер. Добро. И они имаат платформа каде што имаат генерален тренинг план. Добро. И го одбрав тој најдолгиот, не знам, 36 недели или 40 недели, некаде значи продолжи да тренирам според мене до јануари и од јануари го почнав тренинг план. План конкретизиран за спринт, За триатлон, олимписка олимписки триатлон. Пошто олимписка дистанца беше ваму државна. И јас почнав веќе да се спремам некаде од јануари. Напоредно јас на се ова и работам. Почнувам веќе така. тука и да работам како тренер на базен и се уште сум студент на некој начин, тоаш ги спремав уште последните испити и дипломска. И fast forward, пред тој олимпискиот Nationals фактички на Америка, бев и на уште еден надпревар во Америка и тогаш мислам дека бев прво или второ место освоив на некој локален, чисто како од некој Припрема за тоа. некоја припрема, да, на, мислам дека беше 4 недели пред главната трка. И отидов на трка, ама мислам дека се уште не бев спремен за На тоа ниво. на тоа ниво на кое што јас би сакал да може да се бора, не знам, веројатно 100 бев од 200 во мојот age group. Меѓутоа ми се случи на пливање на точак толку многу брзо да изгорам, да на трчањето веќе беше тешко, али е одлично искуство
надвор од тоа, затоа што во ист момент 4000 атлети се надпреваруваат во Кливленд. Во Кливленд се одржуваше надпревар, значи Кливленд цел затворен е градов, се вози низ градот, се трча во еден парк и 4000 атлети во денот, во скоро ист момент, се тркаат. Тоа е една од најкомпетитивните трки во Тоа светот. како National на USA предпоставуваме отворени и за професионалци? Да. Може и Јасно. професионалци да одат Јасно. таму. Али главно е повеќе за аматери. Повеќе е за аматери тоа државно, меѓутоа идат и професионалци, генерално тие су тие топ 10, Да. тие што победуваат. Али после таа трка ми се отворија целосно, решив окей, дај да навлезам подлабоко. Се вратив тука во Македонија, продолжив на некој начин пак со истиот тренер, меѓутоа сватив дека ми треба малку по-индивидуален пристап. Почнав со тренер тука од Македонија, трениравме со него. Таа година, фактички следната, бе второ место на државно тука кај нас, Столе тогаш беше прв, се сеќавам, јас бев второ место, отидов пак за Америка, таму имав неколку трки. И се сетам сега како беше понатаму. Во кој момент ти осеќам од приказната ти дојде во период кога веќе си се сметал за триатлонец? Да. Тука некаде веќе вака околината гледа дека се менуваш и јас гледам дека се менувам веќе и дека се повеќе ме влече спортот. Околината, пријатели, близо круг на луѓе. родители, да, близо Тие те гледат, прашуваат, видат као што што правиш? правиш, човече као, знаеш од Пливаш ли, возиш ли? да, као што се дешава, триатлонот бара жртва, бара многу тренинг, бара Како по не? 2-3 Како тренинзи дневно. Сега јас тогаш може и не тренирав уште толку, ама знаев да ги врзам некојаш 2 тренинзи у денот, измеѓу да работам. Тука некаде веќе почнав јас и со Сивус да работам и морав да компензирам, значи да работам Сивус пред работа, да извозам, да истрчам, да испливам, после работа уште еден тренинг. И тоа го прави веќе 2 години. Првата година ми се чини тоаш беше таа корона година, Аха. 2019. Леле. 2020 беше таа корона година, имаше само едно државно. Цела година некако беше без везе со трки, со све. На тоа државно Се закажува, се откажува. Да. И на тоа државно мислам дека бев трет во Македонија и веќе мислам дека 2021, односно минатаа година, беше годината кај што од аматерски триатлонец веќе се насочив спрема по-професионален пристап имам кон триатлонот. Пред тоа мислам и сега и ден денеска и секогаш веројатно ќе го сакам триатлонот, меѓутоа веќе сега станува посериозно. Таа љубов веќе се претвара во посериозно, тоа што ептен навлегов, почнав веќе и да работам со про тренер, со Огнен. И целата работа стана веќе посериозна и посебно минатаа година кога веќе почна и резултати да искачат, има супер време на државните, бев на Балканско, имав убаво време во Власина и може и најдобрата трка беше на Half Ironman во Котор со 4:23 време, што е сериозно веќе, тоа е веќе сериозно време за прв Half Ironman. Котор не е многу рамна. Не е рамна, има 6 брда со 6-7%, кај што треба да станеш да стиснеш. Значи може да кажеме дека фактички ти минатата година ти стана така некоја трансформативна година за себе. Да, Интерно, кога веќе ти себе си се сметаш окей. Пред тоа се убедуваш дали Дали не, па дали ќе можам,
А веќе 2021 сватив дека ова е тоа што го сакам, дури таа годината во септември дав отказ во Силус. Аха. И напоредно се случи ATG Да. Македонија и веќе целосно семе е насочено сега во спрема Успех во спорт. триатлон. Да. Од лани ти себе си се сметаш за фултайм триатлонец. Не фултайм. Триатлонец. Триатлон. Да не сватат погрешно, дека сепак си и косоопстојник, рековме, Да. на ATG ATG Македонија, што си бара и тоа е сепак Бара, бизнис, да. обврски. Но себе си се сметаш за триатлонец. Да, можеби од семи про. Така семи некој, про. да, семи Да, про. убав израз. Така некако. Зашо нели сепак имам и други обврски, не само да тренирам и да Да, го знаеме, ја знаеме контроверзноста во Македонија, да. кога некој ќе каже дека професионално се занимава со спорт. Тоа е некако... Ама од 9 до 5 плюс работи. Да, парадокс може да го издржи. професионално се знае што значи, не сме професионално, ама времето и трудот и енергијата што ја вложуваш, бар ти сакаш да е на професионално ниво, па сега понатака. Дефинитивно. Мислам дека и со тренерите сум блиску до некои професионалци Да. како тренираат следејќи ги и дополнително што веќе работам Да. со професионалеци, тренерите кои што ги склопува и имаме структурата се веќе на професионално ниво и сето тоа што го правам јас гледам со моменталните знања што ги имам да го правам на највисоко Да. ниво и се надевам дека тоа ќе понатаму ќе вроди со плод да целата работа стане уште поголема. И јас се надам, ти посакувам Да. се. Ќе имам многу прашања поспецифични за тренинг, но пред да преминеме на нив, спомна како најдобра трка си ја сметаш Half Ironman во Котор. Да. И пак, и ова може да е како тренд во моите разговори, секогаш твојот личен впечаток ме интересира. Ти за себе, ако си сметаш дека е таа најдобрата трка твоја, таа најмногу ме интересира. Не мора да е на хартија најдобрата, не мора според некој друг да биде најдобрата, но многу ми е интересно дека ти сам за себе си спомна дека таа ти беше најинтересна трка. Сакам да ми ја раскажеш, ама баш онака од стартинг, пливањето, срвавте, кој те удри, кај помина, колку минути. Пробај да ми го доловиш зошто баш таа ја кажа како најголема, најуспешна, најдобра трка да сега за тебе. Па мислам дека минатаа година имав некој breaking point, дали да се насочам кон пократкиве трки што се спринти олимписки или кон подолги. И јас уште од времето на пливањето некако спрема подолгиве 1500 пливав, 800 која стана популарна, 400 кога сум пливал, 200 делфин, една од најтешките трки, некако веројатно и само во тело мене ми е научено на повеќе ендуранс. Спортови, например, PS краул, PS делфин и општо некој спринт, никогаш не сум можел да достигнам топ спид, ама затоа ако го развлечам тоа по некако издржливост. И минатаа година ми беше као некој тест, окей, имав многу, сега релативно е многу, ама можеби за мене, многу трки спринтови, имав 2 трки half Ironman и укапирам дека окей, некако half Ironman повеќе ми лежат по-добро се чувствувам на самата трка и покрај тоа што еднава трае саат време, оваа трае 4,5 саат. Да. Јас на тие 4,5 сати некако повеќе уживам во трката. Не, сосема други дисциплини се тоа, Да, нормално. као друг спорт. Да, као друг спорт. Енергетски системи. Многу е логично како одредено тело само по себе би преферирало едното од другото. Да. И ти очигледно си се... Тоа е Осети таму поврзано побо. со мајндсетот и со телото како ти е грајно или бели, црвени мускулни Да. влакна. Така да претпоставам дека сето тоа има улога. Сега За трката. за тркава.
најмногу ми е драго во таа трка затоа што некако како што ја замислував плански, излезе така и подобро. Значи, Значи, ја изработи Half Ironman и Ironman, кога се прават такви долги трки, ти мора однапред да имаш план за таа трка. Но овие другиве треба да имаш план, ама многу зависи од ситуацијата. Кој ќе нападне, кој на точак тука имаш драфтинг, па дали ќе ти се погоди групата, на пливање малце некој ако те мрдне можеш да изгубиш ритам и тие се малку по in the moment трки. Меѓутоа веќе Half Ironman, да, играат фактори другите надпреварувачи и условите, меѓутоа многу поголем сегмент има твојот план. Што ќе го направиш. И тоа е многу специфичен план за секој можен детал. Кога јадеш, кога пиеш, со кој ритам трчаш, колку ти е пулсот. Да, треба сите тие да ги тренираш, прво да ги тренираш. Че јас ја тренирам nutrition. Можеш да ги откриеш детали од планот да го чуеме? Значи јас геловите што ги користам на трка, ги користам и на тренинг, ги тренирам. Имам тестирано повеќе типови на гелови, да видам на кој гел како ми реагира телото. Има некои гелови што не може да ми ги свари кофеин, без кофеин. И тоа е, да, игра улога кофеински и без кофеински, и кога кофеински, кога без кофеински. И многу е важно да потенцирам дека сето тоа се тренирано. Кога ќе отидеш на трка и прв пат пробуваш гел, тоа е рецепт за неуспех. Дизастер, да. За дизастер. Затоа што не ти е навикна, сега не знам, тоа може 20% не им игра улога и ќе поминат, ама јас не сум таа среќа. Јас се што треба мора да е испробано. Мора да е испробано, мора да е истестирано, мора да е истренирано за да биде успешно, барем така низ животот. Не сум од тие lucky guys, секогаш по тешкиот пат. Планот за трката тогаш беше, јас скоро на сите трки, ако не и на сите, прва цел ми е да ја завршам трката. И тука посебно што ми беше прв Half Ironman, прва цел ми беше да ја завршам трката. Ама не во агонија. Не во агонија, не да умирам. После тоа и заради тоа и долго време се спремав јас за таа трка. Припремите ми почнаа во ноември 2020, за во септември да ја имам јас трката на сезона. И тоа е голем циклус, тоа е голем замав. Да не изгубам мислата. Прва цел да ја завршиш. Да ја завршам трката, после тоа некоја втора цел ми беше, ако може да биде тоа под 4 сати и 30 минути, било супер. И следно, ако може да влезам во топ 10 и понатаму топ 5 во севкупно. Во севкупно. Age group некако веќе кога влагаш као семи-про или про, веќе не е толку важно. Па не, ако такова што топ 10 во генерално, гајле ти е генерално, да. И голем дел од овие цели ги исполнив на тркава. Па ти затоа скоро сите, да, бев шести во севкупно. 4:23 беше времето, ја завршив трката. Одлично. Така да, али главно беше што како имам замислено плански, така беше екзекуирано. Пливањето да не го одам пребрзо, да ми е лесно темпо, да се осеќам лесно. Извини што ќе те прегинам. Како поранешен пливач, дали се уште баш пливањето ти е како најсилна страна? Па тука некаде се соточава. На велосипед исто веројатно силата што ја имам на пливање веројатно се трансферирала и на точак, баш като имаше и имав големи блокови 2020 на тренинзи на точак, посебно на тренажер. Тоа мислам дека тука најмногу ојачав на велосипедскиот дел.
што на тренажер многу поструктурирано можеш да ги ставиш Знам, да. тренизите, посебно за half Ironman. Може би не толку за спринт и олимписка, затоа што тој изненадувачкиот момент Да, што има кој ќе многу повлече, варијабилност. па кој ќе нападне, тоа повеќе се учи надвор да излезеш Да, во група да возиш. Меѓутоа за да речам контролирано, Steady state посебно кај effort. што ти е time trial, точка кај што си седнат доли 2 сати, Да. 2,5 сати само. Не, знаеш зашто прашувам? Ја имав кратка авантура во Ironman. Пливањето не само што ми е најслаба страна, со сила ја тренирав, значи никаква ни љубов, ни мерак не сум имал за базен, што е само спет на околности, немам ништо против спорт, ни еден. Едноставно, то толку трчање и возење. И заради тоа, кога ќе дојдев на трка, јас имав паник атак на старт на триатлон заради тој блок, ќе кажам, мајндсет не ми беше соодветен за пливачка трка. Оти друго е пливање во базен, Да. во ленти, друго е на отворено со 4000 други до тебе и пливаат преку тебе и се Друг давиш. спорт е. Друг спорт И е, скоро си имаш боксови. бранови, имаш луѓе што се И сега, околу тебе. и секогаш кога ќе чујам дека пливач транзитирал во триатлон, многу ме интересира како они се чувствуваат на стартот на триатлон, знаејќи колку многу се комотни во вода, во пливање и во тие снаоѓања. Океј, има и се уште некои ненадејни фактори како други луѓе, ама пак ти имаш искуство у пливање, 15 Да. години, 10 години, ти си пливач, што станал триатлонец. Јас сум бил атлетичар, што станал триатлонец. И затоа те прашав со пливањето, дали ти за себе се сметаше дека ја имаш таа предност? Види, сепак сум пливач, доаѓам тука. Имаше ли, што ти се случи? Старт, почнуваш Така, и трката? Базенски пливач Океј, да, пак друго. и open water пливач, значи на отворено, има разлика. Прво тука има. Тој е Очигледно. како посебни спортови. Да, исто се плива, ама различни се спортовите, затоа што ваму ти е контролирано, имаш една стаза и во нејзе се тркаш, во нејзе пливаш, значи имаш свој простор, Така. а на отворено, не само што немаш свој простор, имаш и други луѓе околу тебе, него имаш и бранови, солена вода, ветер, Струи. струи, ладно, топло, неопрен, не неопрен, многу фактори влијаат. И не секогаш базенски пливач супер се снаоѓа во open water. Ти како се знае? Напротив, треба да тренира и open water за да се снаоѓа. Јас имав среќа да имам тренирано и open water, кога додека бев пливач, бев и на неколку маратони си јам тркано. И сум правил, например, ќе одам на одмор со моите во Струга, во Охрид Ти си и пуштиш. правам тренинзи 10 дена надвор. Исто така и сега, кога почнав со триатлон, дојде пролет и стопли малку на Велешко езеро, еднаш Мора да се неделно поведеш. одам open water. Обично понеделниците ги одев, дали пред работа станало са бајле пред работа или ќе завршам побрзо со работа некаде 3:30, 4 за газ да се пуштам до Велес и да испливам по езеро. Дали со неопрен, дали Да. најбрзо се топли Велешко, па и баш кај најблиско ни Тука е, од да. Скопје е окај. Така тоа се тренира. Кога ќе отидеш на трка е поразлично и да, тој момент дека си сигурен во себе, дека нема проблем што е како и да е, дека ќе можеш да го пребродиш, да, тој страх го нема. Ама од друга страна, пливачите генерално, 80% не сите, многу ми е потешко на трчање. Посебно пливачи што долго време пливале и не инкорпорирале трчање додека пливале. Тоа е затоа што сите зглобови, колена, тетиви, лигаменти се многу полабави него на трчач. Да речем. Друг е стресот, немаат адаптирано Да, на тој има многу стрес. паундинг. Јас имав проблем 2-3 години, дури и лани имав кратка повреда,
поради трчањето многу паундинг, нели многу удар има Да. во трчањето и не секогаш трпа, треба да се навикна, треба да ги вежбаш и колена и зглобови и тие мали мускулчиња што се околу за да може да го Тука ти издржи. доаѓа ATG. Тука доаѓа ATG во прикаразната и ATG може ми ја спаси кариерата. Да. Тој момент во април-мај пред државното имам шин сплинц 1 година веќе континуирано. Тоа е по косницата Да. што се врзува коската со мускулот доле. 1 година јас континуирано имав болка. Фати пушти беше некако трчањето и тогаш баш на 3-4 недели пред државното се случи јас на тренинг излезам на трчање, не можам да трчам од болка. И тогаш ајде пауза. Сам сум зикрив, можеби, јас знаев за ATG, вежба, фати пушти исто. Знаеш, кој имаш многу триатлон тренинзи и немаш толку да се посветиш на тоа, се викаш, дај сега треба тука триатлон, јас да тренирам, сега и плюс и сила и флексибилност и превенција, не можам, треба триатлон да тренирам. Имам 3 спорта што треба да ги надокнадам. И знаеш, кога мака ќе ти се случи, тогаш сваќаш, окей, треба јас да работам на ова, да се посветам како што треба и од тогаш до ден денес, кај секоја недела имам 2 сесии каде што работам на сила и флексибилност и пред секоја трчање има една зиро програма од ATG, што ја правам за да ме спреми за трчањето и да немам болки во трчањето и да не ми се прават повреди и да чукнам ударо до сега и тоа имам зголемено многу волумен периодов на трчање, не ми се вратила повредата или пак некоја друга да ми се појави и тоа сум многу благодарен на... Во план ми е да дојде и Бојан Диков, другиот. Да, Бојан е... Другиот од ATG Македонија, со него баш конкретно сакам многу да навлезам во тоа, така што сигурно ќе ја чуеме и тој дел од твојата приказна. Но сега би сакал да навлеземе баш во тренажниот процес. Ти спомна дека веќе работиш со професионален тренер. Да. Што значи професионален тренер? Како го најде, како комуницирате? Професионален тренер, предпоставувам дека значи дека го плаќаш. Да. Тоа е наш човек, странец. Огњен е од Србија, Огњен Стојановиќ, веројатно доста луѓе го знаат. Он е 11 пати балкански шампион во триатлон. Така. И за едно место не отиде на Олимпијада. Сега мината сезона баш беше близко на ранг листа, мислам дека е 57 или 58, не фаќа за збор, али у топ 60 во светот. Јасно. Значи тоа си е баш професионален тренер од странство. Да, и он се уште тренира, значи и он е во тренажен Надпреварувач. процес. Он е надпреварувач, да. Заедно се тргавме на Балканско сега. Баш интересно. Да. Како го најде него? Преку матичниот клуб Триоджи тука, Данчо се вика собствеников на клубот, Данчо ми кажа, ај види со Огњен, може он да те тренира, ставивме во контакт. Обично не прифаќа атлети, пошто ние почнавме некаде во мај-јуни. Генерално и тоа и така треба да биде, треба да се почне некаде на почеток на сезона, што е ноември, за цел процес да се отиде, јас до тогаш веќе имав некои структурирани тренинзи правено, веќе работев со тренер, меѓутоа тука некако се разидовме тој период. И баш бев онако период кај што дали сам да се тренирам или да барам тренера. Секогаш е подобро да имаш тренер, ако ништо друго, да гледа од страна што прави и објективно да ти каже. Ние многу често субјективно сакаме или повеќе или помалку. Повеќе сакаме. Така да овертрейн да направиме, тука треба 100 сесии, ова треба најако да се направи. Кога имаш тренер што те контролира, прво ти кажува точно како треба да ти е структурата, второ ти ги следи тренинзи и ти кажува ова е добро, ова не е добро. Тука успори, тука убрза и да.
Нема потреба толку да форсирам, имаш актив рекавари еден ден кај што треба само да идеш да се зафркаваш на базен, да исплюеш и да се вратиш дома. Тоа ми е многу интересно, како е прилично често се случува на мотивирани индивидуи, спортисти, да најголемиот проблем им е овертренинг. Од лично искуство го знам и за себе многу пати. А еднаш како воведувам нов спорт, овертренинг, па и друг, па сега е. Многу години ми треба за конечно до пред некоја година да го некако сварам тоа трпение, тоа. Ама како и да, интересно ми е кој и други слушам дека е трпение. Треба степ бек да направи. Ние кога тренираш, сакаш у моментот да станеш најдобар. Да. Така, секогаш сакам да бидам најдобар да сум тука. Ама не се прави тоа за 3 месеци, за 6 месеци, не се прави ни за година, ни за 2. Степ бек правиш и ја гледаш големата слика. Кај сакам јас да видам за 5 години, за 10 години. И тоа кога ќе го направиш, сваќаш дека окей, кога ќе го расцепкаш така, значи мене, јас за да бидам успешен во 10 години, мене ми треба што повеќе тренинзи да направам, односно да имам конзистентност. Јас, ако се овертрейн направам, па треба една недела да одмарам, губам конзистентност. Ако од овертрейн ми се направи повреда, имам пак пат. И некој друг во тие 5 години, што тренирал како што треба, немал повреда, немал овертрейн, ќе биде подобар од мене. Акумулира повеќе тренинг, може би пораснал повеќе во самиот спорт, успел на повеќе трки да биде затоа што ти не си можел. Епа, тоа ми е и баш и наредна тема, планирањето на тренингот. И сега нормално имајќи тренер, претпоставувам дека тоа заедно го правите. Да речеме дека ко прави, веќе сте го направиле на почетокот на сезонот, почнувајќи од оф-сезон и сега почнува. Без да откриваш детали што не ти се откриваат, како изгледа твојот, еве не мора 5-годишен план, иако и ќе спомнеме на крај целите кои се на 5-10 годишен план, ама во рамките на една сезона ја планирате со тренерот. Прво, на што фокусираш сега оваа сезона? Затоа што си во интересна транзиција, некако ми звучи од класичен спринт и олимписки триатлон на half Ironman, како што ми звучи мене, многу наскоро и full Ironman ќе има. Сега баш оваа сезона на што е фокусирана? Или имате некој хайбрид модел у кој што ги имате обзир двете? Сега оваа сезона, бидејќи како првак на Македонија, имам шанса цела сезона да ја представувам Македонија на европско, на балканско, во спринт и олимписки дистанци. И сакаш? И сакам да ја представувам Македонија, сакам да се борам со најдобрите. Да, ги планирам тие трки. Моментално не се извадени во календар од светскава федерација, али веројатно кога ќе извадат ќе знаеме поточно, тие генерално се во лето. Така да сега моментално се уште работиме на база, се уште може да работиме на база. И почеток ќе почне. Вака во еден циклус годишен имаме база, имаме билд, имаме пик и имаме тейпер. Тейпер е пред трка. Тейпер па пик. Тейпер week или тейпер 2 weeks се обично и трката е. Сега моментално ние сме во база, правиме база. Наскоро јас и со Огњен имаме поделено некако на две. Тоа ќе те прашат. Ќе имаш два, ќе пробаш да имаш два пика? Ќе пробам два пика да имам. Едниот да биде некаде како прва трка Half Ironman, едниот пик да биде во мај, 1 мај, и понатаму после тоа да се посветам после таа трка на спринт и олимписки дистанци, па некаде таму веројатно јули може да се направи кратка пауза од една недела, active recovery, и
одново да се направи билд за трка во октомври. Сега бидејќи уште нема точен распоред на сите трки, моментално се ни е некако одоколу таа трка што е веќе закажана, окей, е пријавена, ја знаеме, ама генерално знаеме дека има трки во крај на септември, октомври и ноември. Таргетирате месеци. Таргетираме месеци, па ќе се најде трка. Ако не биде една, има друга, сега веќе нели ги имаме и Ironman како бренд и Challenge како бренд, има и се повеќе како Ocean Lava, како некои посебни трки што прават и некако триатлонот зема замав и веќе има доволно трки да може да си направиш, да. И не секогаш да е точен, посебно со корона. Затоа што од кога испадна со корона, многу трки се презакажува, па смена, па вака така и тип. Јас сеќавам 2020 јас имав пик период и тейпер период многу долг. Пик период траа да е, не знам, можеби еден месец. Мене ми се одолжуваше затоа што ја поместуваа трка, па ја поместуваа тука. Па ајде идеме на оваа трка сега да се здуваме, па на оваа трка. Ништо чудно да си го промашил. Да. И најверојатно јас го имав промашен, ама тоа е едноставно дел од процесот, као не е целосно моја кривица, едноставно. Извини, вака ќе ми влегуваат некои моменти и морам да ги прашам, ти ќе заборавам. Прилично познати се тие принципи на база, билд, тейпер. Ама тука се три спорта. И кога ќе кажеш база, дали за сите три важи база? И дали при крај на базата постои некој оверлап со наредната фаза, каде што, например, едниот од спортовите се уште е во база, ама некој друг од спортовите не е, или е... Генерално сите три се. Секојаш Со тоа што сега, тоа е индивидуално плюс, не е баш генерално. Сега, во мојот случај... Секојаш за твојот прашање. Да, во мојот случај, например, кај мене пливањето, точакот се да речеме на некој на овој лева, тука некаде се. Ама трчањето мене мајка малце. И сега, во овој период, го искористивме, пливањето и точакот ги појачавме, пливањето и трчањето ги појачавме, а точакот малку оставивме за да може повеќе интензитет и обем. Волумен, интензитет, што појачавме? И обем, првично обем на тренинзи, значи повеќе да трчам и поспецифични да се тренинзите и сега зависно од неделата, зависно од период и се игра и на интензитетот. И скалесто да зголемуваш и обем и интензитет. Тоа е во база се уште. Во база, да. Ама нели старташ во ноември, стартаме во ноември и сега си направил тука 2 недели пауза, не можеш ти одма да ставиш првата недела 20 сати тренинг. Тоа инкрементално се дига. Сега сум стигнал до некои 18 сати тренинг неделно, ама не можеш, тоа е од ноември, сега сме февруари, значи 3-4 месеци тоа се дига нагоре. Како убаво ги спомнуваш терминиве, баш како што ми се подредени по планот, ги спомна саатите и тоа многу ме интересира за триатлон, за триатлонец кој што е на некое семи-про ниво, како што рековме, како што си ти сега. За колкав волумен станува збор? Еве, во сите овие фази, колку најмногу ќе дојдеш во база, па како тоа се менува во наредната фаза, колку ти на семи-про ниво, тржаме пак во Македонија со такви планови, имаш неделно тренинг сати. Тоа прво, и јас сум во некој тест период да најдеме sweet spot, што се вика. Сега гледам дека телово со 18 сати го абсорбира добро тренинг. 18 вкупно, сите три спортови? Сите три плюс сила и флексибилност.
Тоа не е во 18. влага и тоа. Аха. Тоа окей. се два пати по пола сат, Да, 40 да. минути. Океј, 18 се вкупно. Да. Има некоја процентуална застапеност едното повеќе другото? А, Точак најмногу, или? Сега моментално точакот ми е 4 пати неделно, трчам 4 пати неделно и пливам 5 пати неделно. На трчањето се некои 50-60 километри, на точак бидејќи на тренажер си да ги правам, немаш тука километри, да, во сати е повеќе и пливањето се некаде околу 20 Ама километри. третинки се сати, од 18, 6 фаќа возење, 6 фаќа трчање? Па, веројатно, така во сати, кога ги гледаме, точакот е пошто најдолги се таму тренизите. Да. Еден тренинг трае 3 сати, Да. понеделникот има тренинг од 3 сати. Ама не знам како да објаснам, јас го гледам како тука некаде дека се, ако точакот има повеќе сати, Ефортот ефортот е Океј, јасно. сличен како на трчање Make sense. помалку сати. Например, 60 ТСС ако гледаме. така, ТСС ако гледаме, тука некаде се. Дури можеби сега моментално и точакот ако е подугачко е помал. Заради базата, ТСС-то, интензитетот заради е- тоа што чуваме малку од телово, малку повеќе за трчање. И многу ми е мило што го послушав Огњен кога зборувавме и не само што го послушав, јас знаев ја ги гледам трките, имам супер напливање, искачам во прва група, на точак ја држам група и после тоа на трчањето јас го давам максимумот од себе, ама тој максимум се уште не е во тие топ времења. И јас гледам дека јас треба да работам на трчање. Океј, супер се пливање И Огњен точакот. рече, И со Огњен се договоривме, океј, дај. Посебно што Огњен има сериозни времења на трчање. Он трча полумаратон 1.8. браво. Што е триатлонец. Да. Така да учам од еден од најдобриот можеби на Балканов и еден од најдобрите во свет. И тоа, да речеме, некој најголем волумен што ќе го имаш година во 18 или имате уште Иде уште, да, во билд периодот. Тоа Мислиш и уште повеќе ќе имате? Да, се посебно крај на февруари, почеток на март одам на припреми во Грција. Со клубот или? Со федерација одиме. Со федерација. Јасно. Да, и верувам дека и таму ќе има Таму колку голем планираш? убав обем. Уште го немаме испланирано, пошто тазе сега ни кажа дека ќе одиме на припреми, али генерално микроциклус правиме на 2 недели. Да. Значи, ми го составува тренинг планот на 2 недели Огњен. И имаме нели генерален план, меѓутоа сметам дека не можеш повеќе од 2, може и 3 недели максимум. Што тие 2 недели се може за да конкретните сесии што За ќе бидат. конкретните Да, сесии, не може да. да знам. Не Мора да можеш. има малце. Да, пред 2 недели, 2 дена не ми беше Јасно. добро, дигнав температура и Да, слично, да. и сега тука мора да искомпензираш. И кога ќе се случи тоа, да речеме имаш тренинг за 2 недели, ако ти се случи да се разболеш или слично во оваа еднава недела, втората недела не треба да е иста. Да. Мора да има промена се смени. тука и затоа не секогаш треба да се оди до последен детал, треба сепак да се остави Си простор. комуницираш со тренерот редовно. Секој ден Секој ден? Вебер, да. Се консултираме за се што. Дали, ако ти се открива, ама дека мене сепак многу ме интересира, бајќи си прашал, каква идеологија на тренинг, на тренажен процес следи Огњан, во каква верува, или ти, или што ти се открива? Зборам за оние концепти од типот на 80-20, знаеш, некои се пропоненти на многу low intensity, многу high volume и многу ретко кратки high intensive workouts. Некои миксат,
каква идеологија следи баш твоја тренер? Нешто слично на тоа, за да можеш да бидеш конзистентен и да правиш толку тренинзи, 15 тренинзи на дневно ниво или повеќе, не можеш да ставиш повеќе од 20-30 преку сила Поинтензивни. интензивно. Значи тоа е Едноставно не е издржливо. Или ќе се разболеш после таа недела или тие 2 недели, или ќе направиш повреда, а нели фокусот секогаш треба да биде конзистентно, секогаш да имаш што повеќе тренинзи. Така да, генерално тој принцип го водиме со тоа што со Огња многу научив да го слушам телото. Он многу е голем проповедник на тоа. Слушај го телото и у моментот осети си ја зоната. Која зона ти е 4, која ти е 5, која ти е 2, која ти е 3. Тоа никој не може да ти го земе. како да ги имаш пишано ти точките на планот. Затоа што наредната точка ми беше да те прашам за зоните и не само тоа, како ги одредуваш зоните, како ти лично си ги одредуваш зоните и те молам објасни ми како тоа, затоа што си е триатлонот индикатен дека се 3 спорта. Како за 3 спорта ги одредуваш зоните? Така да перфектно продолжи си со мојабетот. Се прават тестови кои не треба да бидат Ти кои ги правиш? Пер спорт? на пливање 400 метри тајм трајал. Значи се пушташ 400 метри, Мериш време. го мериш времето и просекот од тоа ти е некој threshold pace, Просек по стотка. постотка. Тој ти е прагот. Тој ти е, да, тука некаде, пак, не е Не, знаеме точна, дека не е таа 100% точна. Таа е можеби 70-80% Знаеш што ме точна интересира? бројка. Знаеме дека во велосипедизам и трчање можеш со... Може и во пливање, може и во пливање. Сте правеле така, те А, боцка некој од страна, мерите лактати? Супер е прашање. Сакам, искрено сакам и денеска баш разгледував, сакам да земам таков девајс. Уште не сме влезени во до толку scientific, да мериме нели лактати, да може во лабораторија да влеземе да видиме и се почесто се мери нели VO2 max и колку телото, дури веќе нели ги измисли и овие печис Super Sapiens, Real time за... гликозата што ти ја средат real time. Океј, значи се уште не сте да ги користите тие методи? Веројатно кога ќе станам про, ќе почнат и тие методи. Не, ама види, сосема е окей, затоа што генерации спортисти многу успешни веќе работеле без така, хардрейт, а не со естимации. Што значи за пливањето, ето тоа ми е интересно што не сум го знаел, се прави 400 метра тайм трајал, просекот... Има повеќе протоколи, има... Ти кој го правиш? Да. Кој се Има другите? 200, 400, има прочитал. 100, да, али јас го правам Ти правиш 400-ка, 400, да. авериджот ти е прагот на 100, хард рейт нема, не си. Тешко е да мериш. После секој хард рейт. тренинг кога... Може, јас мерам кога ќе го направам тайм трајалот на 10 секунди, вака го Океј, мерам. значи си фаќаш малце Да. пулс. Од прилика да видиш каде е. Но тоа не е некој макс. Не 100% точно. За пливањето може еден од спортовите што баш е онака by feel. Скоро таму прво водата треба да е чувствуваш. Добро, ама тоа дали фил. врз база на тој праг после се ги одредуваш пливачките тренинзи? да. Се е процент од таа вредност. Не е баш. А затоа што Извини, еден што ден- значи база? Зона 1 или 2 во база за пливање. Веројатно зона 1 било некои 50-55% од трешхолдот, втора зона така. била 55-60. Значи пак е во база на таа бројка. Ама во пливањето, посебно као пливач, го имам толку научено телото, јас лично го имам толку научено телото да знам во секој момент у која зона сум. Да Што е знам да најубаво? на расплив, да влезам
ја посетам дека некако пребрзо одам, окей, чекај, тоа веќе влагаш у трета зона, немаш потреба. Расплив ти, имаш после тоа толкав главен дел кај што треба да се вложиш и се враќам назад. На пливањето тоа најмногу го имам научено, пошто и кога сум бил пливач ние ништо не сме мерели. Да. Што се вика на вода сме пливаш 2 сати, само вода ако имаш да се напиеш. И чат пат можеби сме мереле пулс на 10 секунди, али генерално у таква средина веќе си учиш која ти е четврта, која ти е пета зона, која ти е трета, втора зона и повеќе на чувство. Следам пейс, да видам проверка како е што е. Сега, не секогаш тие проценти од трешхолдот, не секогаш се точни. Може да си имал тренинг пред пливачкиот тренинг, да речеме, минатиот ден да имаш пливање и трчање некои јаки и да имаш ти некои пак интервали на пливањето, ма тоа не значи дека треба точно да бидат на 65-75% од затоа што треба да го земеш у обзир и денот претходно кај што ти може се И згазе. затоа ти е многу важен тој момент на Да. Затоа, така, јас можеби го имав превидено тоа претходните години, кога почнавме со Огњен, јас научив да го слушам телото, научив кога ќе трчам. Ако треба да имам, не знам, 4 по 4 минути во ниска четврта зона, јас да не погледнам, да немам потреба да погледнам во саатот кај ми е хард рейтот или пейсот, јас да го чувствувам тоа. И кога ќе погледнам, у глава си представувам, ми се чини сега сум некаде на 106-9 пулс, 170 пулс и мислам дека сум некаде на 345, 340. И кога ќе погледнеш у саатот, прилично повеќе, почесто сум поблиску него. Да. И тоа порано си инсистирал на бројките. Да, и многу често имав алерт тука, па дали следиш, па дали не следиш, па гледаш 100 пати на саат, а сега немам потреба толку. Сега знам го, чувствувам телото, чувствувам движењето. И имам забележано така некој тренд на тие претходни генерации што ги спомнавме, што тренирале без никакви метрики, тренирале на фил, па доаѓа некоја генерација, некој период во технологија и спорт кај што премногу спортисти премногу инсистираат на тоа, па сега конечно сваќаме сите, во сите спортови, си има место за технологијата, си има место за сите бројки, но тоа чувство себе си да се слушаш, не само што треба да го имаме, треба да се работи на гајање, да се работи на чувството. Да си се евалуираш себе си секогаш, за да не го изгубиш тој тач. И многу важно да бидеш присутен. Кога бркаш пейс или хард рейт или слично, повеќе се фокусираш на тоа и не си присутен што ти прави тело. Чекај сега дали нога добро ми стапнува, дали добро фрла, па дали може дишење може да го подобрам за да ми се спушти пулсот. Па кога гледаш патот, дали е окей, дали добро. Повеќе сегменти се и кога си во моментот, повеќе можеш да го учиш телото и повеќе можеш да имаш импакт на перформансот, него кога се фокусираш само на бројки. Веројатно само на бројки е убаво да се фокусираш, пошто е полесно, помалку постатичен си на тренажер кога си на точак, тука повеќе можеш да ги следиш бројките. И често возам јас на Zwift каде што баш ги имаш онака бројките и тука повеќе можеш да следиш. А и можеби, ајде би кажал и на трка и надвор, можеби на точак е подостапно, пошто баш ти е тука вака, додека возиш баш го гледаш, тоа е едно, а друго, бидејќи на точак мерам вати, мерам сила, power, тоа е најточно, тоа е баш у моментот. На велосипед, не знам дали е до мене, или можеби е така, на велосипед некако тоа чувство
уште го немам развиено и ми треба да видам. Ми треба да видам. Или можеби едноставно на велосипед е различно, можеби Не. потешко е тоа чувство да го Не, тоа го разеш, се пошто години. имаш нели машина што од неја Оп, ништо. од неја многу зависи. Подприја само. Не, остави да. Се возбудивме тука? Не, точно знам на што мислиш. Моje мислење е дека е само со годините. Ти си многу години пливач, Да. а не толку. Мислам дека ќе си дое со време, затоа што знам по себе, дека јас го имам тоа чувство и на точак и на трчање не ми треба никаков метрик. Точно знам кои зглобови како работат, каде е диафрагмата, heart rate-от, кај ми е, така ќе ти дое и тоа прилично брзо. Да, Само знаеш што сега те прашам? Дека ми се свиѓа многу сите овие моменти што ги кажа, баш се онака што се вика по, како што рековме, тие трендови. Знам дека факт е многу од врвните спортисти во сите спортови веќе така функционираат. И затоа ме радува што и ти ги имаш тие ставови, тие верувања и тие желби. Од кај ти се? Од кај го стекна тоа знаење? Тренерот, книги, како? Од ти осеќам дека ти е прилично нов момент, како задниве сезона 2. Предходно повеќе така можеби се баш. фокусирав на што и треба да го знаеш техничкиот дел. Треба да знаеш што е се во позадина. Например, сега, јас трчам по чувство или возам по чувство или пливам по чувство, ама после тоа кога седнам дома и Огњен кога седне дома, треба да се анализира тоа. Да видиме дали на интервали, дали после интервалот тебе ти се спуштило срцето доволно брзо, дали брзо се спуштило, дали се спуштило добар рейндж и на следниот интервал како изреагирало, па дали, значи од после анализата се прави. Ти у моментот окей, тоа по чувство да одиш и след, а за анализа за после тоа треба да ги имаш тие моменти и тука мислам дека највеќе треба да се искористи за утре кога ќе дојде следен тренинг, да поврзано го правиш сето тоа. Океј, мене тоа ми е чувството, ама и технички да видиме дали е колку си блиску до тоа и дали е тоа 100%. И што те смени? Од каде ти е? Од Огњен. Он така функционира, он трча на Ironman и на Half Ironman без саат. Така. И трча сериозни. Значи од тренерот, уште еден момент зашто е многу важен. Да, дефинитивно. Баш убаво, инаку норвежаниве почнаа со многу технологија сега. Блуменфелд што победи на Олимпијада и што направи сериозно време на Ironman, што се два различна спорта скоро, олимписка дистанца и цел Ironman, они веќе се влезени многу во технологија. Ама мислам дека тоа што следам, дека они се држат до чувството, а анализиве се плуза да ги направат подобро. И тренериве им кажуваат, како се чувствуваше тука, добро, пробај сега во оваа зона да се држиме, затоа што во таа зона, според лабораторија што направивме анализи, тука најмалку трошиш енергија, најискористено е и не знам, тоа е веќе многу технологија позадина. Има многу, да. Они гледам дека прават сериозни анализи. И пак спомна наредна точка, тоа е како го мериш прогресот на зоните. Само пред да преминеме таму, не ги довршивме на точак како ја одредуваш зоната? Според кој протокол користиш? 20 минути тест, functional threshold power, all out. Со тоа добиваш некоја референтна бројка и на вати и на срцеви од куцај, околу која можеш да играш за тренинзите. Например, кога имаш тренинг, не знам, на
трета зона, да знаеш од прилика колку вати се тоа. За анализата после тоа видиш дали третава зона ти е у тие вати или е подоле или е... Значи за точак се користиш стандард протокол 20 минути, Да. за да си го дознаеш FTP-то. Некојаш и на трка знае да се случи, например, некој Па да, тај зашто трајал. не, 20 минути, Да. ако си бил all out. Ама не ги забележаш само ватите, туку и heart rate-от Да. напоредно. Да. И исто после тука многу зоните игра и во вати и во heart rate, па некој прво по вати, па после heart rate. кога ги одредуваш тренинзите, да речеме денес имаш зон 2 тренинг, според вати или според heart rate? Според вати. Да, за сите зони ти е така. Да. Со тоа што адаптација, ако срцето нешто многу иде нагоре или е генерално кој иде многу нагоре. Ако е по-ниско, може да е од што си поуморен, може да е дека си одморен. Ма јас ке мене лично имам приметено дека кога ме фаќа умор, кога сум имал тешки тренинзи, дека ми почнува срцевата фреквенција да ми е пониска. Например, на одморен, На истиот power output, да, полека ти опаѓа да, heart rate-от. да. И тоа тебе ти е индикатор дека ти опаѓа формата, си уморен. Не, дека имам умор, ама тоа е нормално, тоа е акумулиран Јасно. умор во текот на неделата, месецот, периодот. И, например, тоа обично баш темпирано се случува. Мене сега моментално вторник и сабота ми се полесни денови, Добре. каде што сабота ми е скрос active recovery, значи идам на базен, плијам 2,5-3 километри, тоталку прва зона. Баш онака лаво, Јас. баш active recovery. Мене генерално ми се случува некаде во петок, да приметам четврток, петок, да приметам дека heart rate-ов полека на long run ми е птено онака за добар пейс, ми е низок Аха. heart rate-от. Јас се чувствувам супер све во ред, али ете така некој индикатор дека има замор, дека носеве имаат замор. И баш точно се совпаѓа да сабота одморам јас и веќе недела и понеделник, кога ми се најголемите тренинзи, јас да сум спремен, фреш, онака, обично имам во недела 3 тренинзи, во сабота имам 2, баш се онака големи тренинзи, да јас можам да ги направам до точка некојаш и подобро. Гледаш, тоа малку збунува, ама интересен момент е што го следиш, и тоа е доста добро, затоа што ми беше едно прашањето, како го следиш мониторирањето и ете, убаво си го пратиш тој кардиак дрифт. Во рамки на такво едно микро блокче, ако ти опаѓа heart rate-от, значи си акумулирал на одреден fixed pace, Да. heart rate-от има тенденција да е понизок, што ти укажува на акумулиран замор. Но нели на подолг рок гледано, ако се мониторира истото, ама тенденцијата е иста, е знак за зголемен фитнес Да. левел. Да. Што е Тоа многу интересно, што треба да се знае, што некои Вака ги нели збунуваат. ме праша како ги споредувам, како следиш дали напредуваш. Да. Декември имам тоа ми е баш интересно, баш го споредував сега скоро. Идам секој петок или зависи како ќе се помине, обично е петок, офроуд ран имам, што е Добро. подолг. Во декември кога го почнав тоа, тоест веќе некој второ трето трчање ми беше офроуд, идам во Газибава со елевација, со брда, со слично, за еден ист heart rate воспоредбено со пред една недела. Мене пейсот, ист heart rate, мене пейсот ми е за 20 секунди подобар, Побрз. побрз. Е, За тоа е иста елевација, дури повеќе имаше елевација и повеќе километри. И сега, на хартија, истата работа се случува, но ова е знак за зголемен фитнес, Да. а во друга
околност е знак за акумулиран замор. И се детали што ме радува дека си ги водиш, си ги забележуваш. Зашто ме радува? Затоа што истите такви детали пред 5-10 години ме воделе во претренирање. Не си ги гледаш, ама како да ги интерпретираш и пак се врзуваме на слушај си во телото. Ама окей, баш супер. И со трчање. Како одредуваш зони? Кој е протокол? Трчање од трка. Трчање од трка. Имаш трка. 5-ка, 10-ка, дури некојаш и полумаратон може да биде, али... За да го одредиш пейсот при праг, Да. значи пак е пак прагот. Окей, кул. Се надевам набрзо ќе ги имаме прилично достапни, затоа што и мене ми требаат лактат аналайзери, VO2 Max мобилни станици дома. Јас сакам тоа да го направиме кај нас во сала. Сакам да... Во ATG? Оу, интересно. Јас би сакал да купам, да инвестираме, да ја купиме маската, VO2 маската и апаратчето за... Да, Лайонел Сандерс што имаше на клип така. пред ННЛ. Ама не е само да ги имаш, треба да најдеш експерт или ти да некој да стане експерт тука, за да можеш тие тестови, анализи, така натаму што ќе се направат со таа опрема, да можеш да ги интерпретираш после. Да. И тоа не се прави еднаш сега ќе мериме и толку. Тоа треба криво после да направиш, еден графикон да направиш. Иако морам признам дека бар јас знам за еден доктор во Македонија кој што има лактат анализер и кој што го работи тоа. Само што тој си има и своја друга докторска пракса, доктор Мети, ќе сгрешам ако пробам по прецизен да бидам, ама знам затоа што јас пред многу години имаме учествувано со други атлетичари во едно истражување што го правеше студент, како се вика кога на докторски, значи спрема докторска дисертација, под надзор на тој доктор Мети, мислам. И студентот, како дел од својата дисертација, имаше истражување кој што правеше споредби од различни протоколи за одредување лактатна праг кај тркачи. Имаше Куперов тест, ваков прогресивен, неколку методи, и ние неколку атлетичари учествувавме. Од тоа знам дека има еден. Така, ако ти треба контакти, ќе разговараме понатака. Има луѓе што може да се искористат за оваа работа, не е дека сме до толку. Но сепак држи во вода дека достапноста на вакви технологии е прилично на ниска ниво. Значи, еве, јас знам еден и тоа е еден и толку. Да. А во странство знаеме дека Да не зборуваме за моментот моментот што е специфично за секој спорт. Специфично е, не според мене сметам дека еден човек треба да специализира за триатлон. Да ги чита и да ги анализира, да ги прави анализите за триатлон. Друг да има за фудбал, трет да има за кошарка. Те сваќам, да. Или еден да има за кошарка и фудбал, што ги знае. Односно да има многу. Односно да има многу. Онда е експерт за тоа, затоа што е различно. Да се користи. Секој спорт е различен. Да си е онака општо познато дел од тренажен процес, онака да биде како casual муабет. Го има. Во по спортско развиени земји го има тоа. Нешто што не многу неодамна, ама сигурен сум дека интуитивно ти си можеби за себе си го мислел или си го знаел, нема многу научна литература за тоа се уште. Каков тип на тренинг респондер или фатиг респондер? Сега нормално намерно ги кажувам на англиски затоа што ми се уште свежи како термини, па може да се потрудиме да ги преведеме. Знаеш за што зборувам? Сигурно интуитивно знаеш дека сите сме
различни индивидуи, спортисти и двајца триатлонци, истите тренинзи да ги прават, ќе имаат различни резултати. Тоа е многу нормално, логично. Индивидуален пристап секогаш е... Индивидуален пристап, тоа е многу логична обсервација, точно да, никој не би оспорил за тоа. Но како да не постои по-конкретна метода за тоа на вистина го одредиме. Кои се па сега тие различни нивоа на респондинг? Ти во која категорија спагаш? Ти си во категорија што со малку тренинг многу брзо адаптира или ти треба многу тренинг за мали адаптации? Адаптации на што? На мускул, на вештина, на скил, на митохондрии, на енергетски системи. Сигурно и ти самиот во сите овие различни области различно адаптираш. Можеби за endurance тренинг со многу малку, многу брзо ќе адаптираш и ќе достигнеш до одредено ниво на аеробик фитнес, над кое што не ти вредат саатите. Но можеби за некој друг момент не си толку. И за сваќаш што сакам да кажам, дали со тренерот, кој што ми звучи многу спремен, да речеме, разговарате, ви сте спомнале, си наишол... Тренинг респондер. Да, тоа е многу добра тема, тоа е многу широка тема и многу специфична тема. Извини, не мора да ја разглаваме теоријата, од твој личен аспект, ти како гледаш на тоа, дали си размислувал, дали би сакал да размислуваш? Дефинитивно да, и сметам дека ако сакаш тоа да е точно, треба да се влезе во лабораторија, да се провери. Односно да се направат тестирања на VO2 max, на лактати, на sweat rate, на гликоза, како телото ти го обработува енергијата. На колку срцеви откуцувања и земени дишење и издишување на breathing pattern, најдобро тебе ти функционира машината. Да. Сметам за ова да има тежина, да биде точно, само на тој начин дека би можело да се пресва. Се друго ќе биде нагаѓање. Односно, тоа нагаѓање може да стане малце по-прецизно, ама во подолг временски период, со trial and error. Так. Сега не мора да прашам, научните методи ги и немаш направено, Не. Сите тие мерења, ама ако мора да кажеш за себе, еве се слушаш себе си, телото си го знаеш, годините поминале, во која категорија ти би се ставил? Каков тренинг респондер си ти? Мислам дека хибрид. Во пливањето ми треба многу пливање. Ти треба многу пливање за мали напредоци. Да. Тоа сакаш да кажеш. На точак гледам дека и со помалку тренинг, ама специфичен, можам нагоре да одам. Со трчањето ми е измењу. Со трчањето... Да, веројатно ми треба уште време во спортов, бидејќи толку години колку што имам стаж во спортов, се уште не можам целосна слика да дадам. Сега моментално е ова. Прашање за 2-3 години од сега, можеби ќе биде различно. Што е многу нормално, ништо не е фиксно. Да, и многу е интересно во тоа е веројатно секој спорт, ама јас зборам за триатлонов. Континуирано има промени, континуирано некаде можеш да се подобри, пошто со 3 спорта, со 2 транзиции. Само на транзициите има... Со 2 транзиции, со уште една гранка на nutrition, со
уште една гранка на сила, флексибилност и јачина, кај што сите овие кога ги споиш најдобро, тогаш ќе имаш топ перформанс. А сега да има помали деталчиња кај што можеш да поработиш и можеби ваму ова ако си го направил вака ќе било и континуирано се расне во спортот и претпоставувам дека заради тоа и до долг век остануваат. Ево Јан Фредино е 40 Колку? години. 40? 40 години и он е светски prvак. Он има најдобро Да, тие време. во endurance, во такви што подолги, Да. тоа е многу познато и јасно. И еве пак, како да сме се договарале, спомнам момент што исто многу ме интересира, а тоа е, јас го викам тренинг надвор од тренинг. За нас спортистите тоа е јасно, за луѓе што не се во спорт може малку им треба да се објасни, а тоа е кога е некој спортист толку посветен, тој кога не е на тренинг, надвор излезен да трча или да вози, и дома кога седи, се што прави, го прави гледајќи низ призмата на како ова ми помага за перформансот. Одмарам ли сега? Не ли одмарам? Дали е ова сега воведување на стрес или не? Дали треба активно нешто да правам за да се одморам? Некои го викаат active recovery, но јас мислам дека е многу поопширна темата и нормално дека не може се да покриеш сега, ама многу ме интересира ти како триатлонец, како во некоја вака убава фаза на раст си сега и на посветување на спортот. Како ти изгледа овој дел на тренинг вон тренинг? Што се правиш за active recovery, за се? Ти Тука, лично што да. правиш? Тука влагаат веројатно повеќе сегменти. Јас толку гледам низ призма на тренинг и како ќе влијае тоа да го темпирам кафето кога го пијам Така е, во денот. точно. Кажи Кажи пример како, ајде. Да, не знам, објасни што значи ако кафе. имам денеска два тренинзи, првото кафе го пијам од Сабајле. Пред првиот? Пред првиот, ако зависи од тренингот каков е, доручкувам или не доручкувам. Значи, ако е некој ептен интензивен, тогаш имам помал оброк, ама дента па предходно сум јадел повеќе за јаглехидрати, за да може да го испукам, што се вика тој тренинг, ама за да не ми влијае на стомак и да треба да прекинувам интервал, пошто ќе ми се прииде у ВЦ или ќе ти доја нагон на повраќање, малку јадам и го темпирам кафево, да може и до ВЦ да одидеш пред тренинг, буквално е така. Одиш го правиш тренингот, после тоа имаш, треба да се внесат јаглехидрати и зависи од вториот тренинг дали ќе внесам и протеин, пошто и тука игра улога како ти делува, ако не може би само нешто полесно протеинско и да речеме нешто овесни снеголки или слично, па одиш го правиш вториот тренинг, па после тој втор тренинг веќе имаш пообилно јадење. Или друг тренинг, некој каде што од Сабајле повеќе јадам, некој баш голема тенџере, некоја знам од тенџере да јадам со овесни снеголки, со не знам овошји, медови, путер од кикирики, па чекам тоа малце да се свари, да поминат некои 3 сати од јадењето, па да можам да истренирам. Па ако е брик, одма после точак да истрчам, па за време на точак јадам, имам со мене барови, гелови, изотоници, многу има тука. Има многу, да, мислам дека е јасно и на тие што не слушаат. Темпирам 8 сати обавезно да спијам навечер и ако успеам да укладам уште пола сат измеѓу некаде во денот дремка, супер, тоа ми погамаја, ако не барем 20 минути да дигнам нозе. Да. Океј, значи исхраната ти е очигледно огромен
се трудам во Огромна поглед улога на- во одморањето и во перформансот. Сон, нормално, ја би рекол и ако дозволи кој жена, девојка, уште еден да си додадеш. Да. Додаде си уште едно спиење. Друго нешто вака поактивно што правиш за спомна од тоа го рековме флексибилност и мобилити, за зглобови, за колена. Тоа е и тренинг, но и превенција. Така, превенција од повреди. Гледам пред скоро сите тренинзи. Да, скоро сите тренинзи, например на пливање имам ластик и правам некои вежби за Активација? мобилити, да, и активација пред тренингот, се истегнувам после Значи тренингот. имаш стреч Да, значи у тие 18 сати што ги кажам, овие не влагаат. не влага. Значи warm-up и истегнување не влагаат, а некои знаат да траат по 15-20 минути пред да го направам тренинг. А дали имаш и посебно рутина за Да. стречинг, како да речеме, онака се знае тој ден, не само пред или после Да. тренинг, туку сесија посветена само на Програма што е во ATG Македонија е сила и флексибилност. така? И заедно се работа. Тие две сесии што ги имам, Аха. треба да доеш да пробаш, да видиш малце поразлично, затоа што влагаш во максимален range of motions, додаваш сила. Да. И тука имаш и flexibility и strength. Ама, после точак и после трчање имам една рутина, што е пак од ATG програма, која што ја правам и е баш flexibility. Тука не додавам ни нешто специјално сила или слично, има баш е flexibility и тоа многу ми помага за recovery. Да немам толку лактати, Так. да ми се воспалени нозете или тешки. Со тоа некако као да ја кршам веројатно таа млечна киселина и многу ми помага да можам и следниот тренинг ако имам 2 или 3 или за утре дента сум веќе после спиењето да може да Значи тоа забајле се разбудам, да Баш испијам кафе и да сум спремен збориме за цела рутина на истегнување. Да. Јога, да реден вид. Некои други го знаат како јога. Да. А што е со сауни, масажи? Идам, да, тоа исто направив промена последна година. Идам редовно, ако не на 2 недели, на една недела на масаж идам, кај Бакев мора да го поздравам. Идеш на Јоемиху, Јумеихо. Јумеихо. Да, Јумеихо. Јумеихо јапанска метода. Да. После него сум, значи ако ептен сум тренирал јако тие 2 недели, има некои сегменти од тело што се згрчени, што не се ги осеќам дека се тешки, одам ке него и утре дента веќе се осеќам отворен, се осеќам И јас лично можам полесно, да го потврдам тој ефект и полесно дишам. highly recommended Да. за посебно спортисти што има толку многу волумен, интензитет во тренингот. Јумеихо е Да, одлична работа. дури сега, бидејќи ми се зголеми баш обемот на тренинзи, се трудам еднаш неделно да одам ке него, затоа што увидов дека многу добро... Дека треба. Многу добро ми влие едноставно и меѓу другото е превенција од повреди. Да. Може би коштаат тие сесии, ама ако ќе видиш дека те превенира од ти да треба да одиш, не знам, на колено една операција е 10.000 евра. Да. Не, ако убави се тие работи. Така да, дефинитивно практикувам тоа. И многу е интересно, еве јас истото го практикувам. Ќе отидеш, ќе те намести се супер, утре дента одлично, се осеќаш супер, одат тренинзите, поминала неделата, не осеќаш нешто конкретно дека се згрчило или се разместило, ама пак наредниот пат кога ќе отидеш, пак нешто не е на место, ајде пак местиме и затоа е многу како и со тренинзите. Конзистентност, дали е на една или на 2 недели, да е. Да. Ако те прашам тренинг на умот, што ќе ми кажеш? Тоа е
Тоа може и за тебе лично? еден од најважните сегменти, ако не и најважен. Што правиш? Како го разбираш ти тоа? Да, имаше еден период кога почнав со медитации, да, со Кој? Сергеј. Со хата водени йога, медитации. да. Хата йога, он тогаш сега не правам веќе йога, меѓутоа он практикува хата йога и после тоа медитации, Добро. дали со само дишење, дали водени Добро. медитации. И тоа многу ми помогна да навлезам во подлабоко во себе. Сега во последно време не правам медитации, меѓутоа ми се случува следно, правам медитација на тренинг. In the moment. Додека го правам тренингот, гледам 100% да сум во присутен. И тоа, бидејќи нели сум медитирал и претходно, многу е слично чувството. Тоа е форма на медитација. Да. Ако си ти вистински тука 100%, тоа е форма на медитација. И многу ми помага тоа да се справувам со болката. Да. Што додека тренираш имаш реално болка, имаш моменти каде што ти се темни. Знаеш, влагаш у темни зашо го правам ова, зашто се трошам. Сваќаш дека тоа се само мисли некој во главата што ти поминува. Само остави ги нека поминат и фокусирај се на тоа што го правиш. Секако до одреден сегмент. Не да идеш со глава од зид. Сега ако те боли тебе коленото, едва и одиш, фала Богу, треба да застане. Ама ако само таа болка баш на мускул, болка од работа, болка, да можеш да гледам да успеам да се исклучам, да ги тргнам тие мисли и многу е важно тоа што го правам на тренинг, го искористувам после тоа на трка. На трка кога ќе дое момент таков тежок, кај што не можам, тешка е трка, не можам да држам волку и не знам 300.000 мисли кои ти доаѓаат, тоа е како банка некоја на тренинг си ја правиш, каде што се навраќаш и викаш чекај, гледај јас вам колку сум тренирал, колку сум се вложил, сега за држи ја, можеш и тука мислам дека се поместуваат бариерите. Дали би рекол дека праксата на медитирање, кога ја правеше, ти помогна да можеш и да го постигнеш тој целосен фокус за време тренинг? Дефинитивно. Односно, ако е обратно прашањето, ако не си медитирал на страна, што да речеме, немало да дојдеш ни до ова ниво на фокусирање во тренингот. Дефинитивно тогаш тргнав во вистински правец. За тоа, понатаму имам читано и книги, баш од Екарт Тол, New Earth, таа е многу добра книга, ја препорачувам. Баш отворено тука збори за мајндсет, за како треба да размислуваш, за негативити, за сега да не навлегувам, ама да, дефинитивно од тогаш па наваму во позитивна смисла имав. Ти кога отиде за таа цел, за подобрување на целокупниот перформанс. Дај сега гледам луѓето дека се користи. Дека е корисно, гледам и дека атлети има што го прават тоа. Меѓу првите, сега не знам дали било форма на медитација, ама Фелпс е многу голем визуализатор. Он има многу визуализирано. Да, имам слушано за тоа, Майкл. И тоа му има многу помогнат. Он на 200 делфин трката кога го бутна рекордот, 125 или 175 метри има пливано со затворени очи, што му влегло вода на очари. Го знам тоа. Го има тренирано, прво го има визуализирано тоа, а второ го има тренирано со затворени очи. Да. И он визуализира, има работено да визуализира точно време, за колку време ќе заврши. И јас го имам пробано тоа за трки, јас пред трка, 2 дена пред трка, ја визуализирам трката. Посебно ми е лесна визуализацијата ако сум ја проверил стазата како. Па можам баш точно да замислам како ќе пливам, како ќе возам, како ќе трчам. Баш убаво, супер.
многу ми е вака убава енергијата што ја примам од себе, осеќам дека си на многу добар пат, успеси да те следат и повеќе што си замислил. И сега како за на крај, ако сакаш да ни откриеш, колку ти сакаш да откриеш, кои ти се некои вака желби, планови, иднината, кај се гледаш на спортски план? Јас се гледам во триатлонов дефинитивно уште долги години. Се надевам да направам баш како атлета кариера до каде што ќе ми дозволат годините, ако тоа е 40-45 до таму би одел. После тоа размислувам бидејќи некако низ животов ми се провлекува и тренерската кариера, можеби понатаму ќе продолжам тоа, меѓутоа сега главен фокус ми е на атлетицизмот, на триатлонот, да се надпројавам и да се прво најважно ми е да се надминувам себе си. Значи од ден во ден, од недела во недела, од трка во трка, јас да гледам напредок. Дури некојаш кога нели имаме пат, да учиме од тој. За мене ова може интересно. Во Турција кога бев на последната трка минатата година на Half Ironman во Турција во Белек, ми се дупна гума на 50 км. Значи, испливав напред во првата група, на точак бев напред во chase груп, имаше дваторица напред, јас бев во chase груп, значи имам импакт врз тркава, се менуваме напред, кој mind game се случуваат, некој стиска појак. Мене на 50 км ми се дупнува гума. Од 90 до 90 км јас извозев на дупната гума, пошто ми беше задната дупната и возев и на диск тркало. Јас возев 90 км. Зошто? И сега кога се навраќам на тоа, го гледам и како добро и како лошо и гледам да научам од тоа. Добро е затоа што не сум се откажал, затоа што до крај сум избуткал. Првата цел да ја завршам трката ја направив. Да. И трчав после тоа крш, пошто ми беа нозете бетон. Ама првата цел што сум ја зазртал, сум ја завршил и сум укапирал дека може. Да. Сега од друга страна јас до ден денес имам флешови на 2 пати на кривина, ми лизгаше тркалото. Можел да се утепа. Така да од тој сегмент сега можеби Ти си посветиш внимание на тие моменти. да, и сега тоа е дека треба пред секоја трка јас не го проверив како што треба тркалото. Така да сега се надевам дека ќе ми остане тоа врежано, дека треба да си го проверам тркалото, треба ново тркало ако треба. Мислам гума да ставам пред трка и секако да имам резервно, тоа не знаете. Можело на евенти да оставиш резервно тркало и да ти го донесат со мотор. Да. Тоа не знае. Цел Ironman? За 3 години. За 3? 2 до 3 години од се. Со полу Ironman до тогаш светско? Да. Се надевам светско, да. Сакаш? Јас би сакал прво оваа година, уште немам поднесено за про карта. Се надевам дека да, сега оваа година уште како age групер веројатно ќе се водам со тоа што нели овие што се спринт и олимписки дистанци за репрезентација биле како репрезентативец. Меѓутоа во однос на Half Ironman и Ironman, освен на тркиве што не се санкционирани од Ironman и Challenge, би одел како age групер. Пошто нели сепак уште сум семи про, нели не сум уште целосно про. Би сакал оваа година да направам некој подобар резултат, да си докажем и на себе дека можам да го направам тоа, па се надевам 2023 веќе би ја земали таа про лиценца и бидел веќе на не на светско за age групери, него на светско за про. Ама се до тоа не сакам од напред да си ставам притисок или да ветувам, затоа што често ми се случува така джинкс да направам, да не... Нема джинкс, не се ти. Точно знам на што мислиш и јас исто за тоа и сум предпазлив и ти давам избор слободно и да не одговориш, да не откриеш, затоа што
сум го имал јас личното. Али апетитите ми се големи, секогаш И треба да би се сакал бидат. да И треба ти бидат и нека ти бидат и затоа што ако ти не ги направиш големи, друг нема да ти ги направи, друг нема ни да Да. ги исполни, ти ќе ги исполниш. И затоа нема джинкс. Не се кири. Со 20 сата неделно нема джинкс. Иван, многу убав момент, дефинитивно Исто, ше фала наш ти ќе многу. беше на подкаст, па се најдобро.